Почитувани, добра ви вечер, добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7. Сите вие кои што сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај да видиме вечерва како ќе биде распоредена среќата. Уште на самиот почеток сакам да ве информирам дека седумката изнесува над 1 024 000 евра, а тоа претворено во денари е над 63 милиони денари. Фантастично звучи оваа сума. Пред да започне извлекувањето, секако ќе ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво во среќното наше студио. Добро ви вечер и добро ни дојдовте. Господја Билјана е вечерва во улога на претседател. Билјана, можете да се обратите до сите оние кои што не следат и да го дадете она зелено светло за старт. Да, Маријана, добро вечер до тебе и до нашите верни играчи на Лото и на Џокер. Го имаме зеленото светло. Комисијата ги направи сите потребни подготовки за ова вечерашно деветто коло, така да на твој знак може да започнеме. Го имаме знакот. Подгответе се, одиме со џингл. Пред да ги извлечеме броевите, знаете, потребно е да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вечерашното девето коло ни носи вкупна уплата од 7 473 210 денари. Има одиграно 249 107 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 736 605 денари. И како што кажав на самата најава, нашата седумка вечерва изнесува над 63 300 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, со среќа! Ајде да видиме како ќе го започнеме ова наше вечерашно коло. Кој ќе биде првиот извлечен број? Заокружете го бројот 9. Првиот лото број е бројот 9. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. 9 па 18. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Продолжуваме со бројот 5. Третиот број е бројот 5. На ред е четвртиот број. Опа, имаме црвено топче, имаме дупли суми вечерва. Браво за црвеното топче. Ајде, продолжуваме понатаму да видиме кој ќе биде следниот извлечен број. Заокружете го бројот 14. Го извлековме бројот 14. Овој број веќе ни носи добивки со четири погодоци. Како што можете да видите, 600 динари изнесува вечерва четворката. На ред е следниот број, тоа е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Овој број ни донесе сега за сега неколку петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Заокружете го бројот 30. Го извлековме бројот 30 и овој број ни донесе 49 петки и една шеска. Многу добивки со четири погодоци. Ова е последниот извлечен број. Вечерашното коло го завршуваме со бројот. Ајде да зумираме. 34. Го извлековме бројот 34. Ова е последниот број и овој број ни донесе уште неколку шески, што имаме вкупно три шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Да не заборавиме дека вечерва го извлековме црвеното топче. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика, но ајде, можеби следниот пат ќе имаме таа среќа. Ова се извлечените броеви: 9, 18, 5, црвено топче, 14, 37, 30 и бројот 34. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток запишете црвено топче, па потоа 5, 9, 14, 18, 30, 34 и бројот 37. Ајде, можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 580.401 денар. Честитки до овие среќни добитници. Со пет погодоци имаме 136 добивки со вредност од 8535 денари и со четири погодоци имаме 2782 добивки со вредност од 600 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 64.400.000 денари. Честитки за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Црвеното топче ни донесе дупли суми на добивки од категоријата со 4, 5 и 6 погодоци. Имавме три шески со вредност од над 500.000 денари. Уште еднаш честитки до овие наши добитници на шеска. Не заборавајте, доколку не следите во овој миг, веќе утре да не контактирате, да дојдете во просториите на Државна лотарија за да ја потврдиме и исплатиме оваа освоена добивка. Се разбира, ова важи и на сите оние кои што си добија некоја добивка со пет погодоци, со четири погодоци и така натаму. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетам дека Државна лотарија отвори ново уплатно-исплатно место во центарот на градот. Значи, ова наше продажно место се наоѓа на улицата Климент Охридски во Скопје. Можете таму да си ги уплатите своите седум среќни броеви, да изгребате некоја инстант гребка, а доколку имате некоја добивка, да ја подигнете истата. Значи, не заборавајте, Државна лотарија со ново продажно место токму во центарот на градот на улицата Климент Охридски, па во продолжение ќе ве потсетиме на прилогот кој што го емитувавме минатиот пат, но еве, овој пат нека биде едно потсетување за сите оние кои што го пропуштија минатото издание на Лото 7. Епа, драги мои, ве поздравувам од новото уплатно-исплатно место на Државна лотарија во центарот на градот, поточно на улицата Климент Охридски во Скопје. Така што слободно можете да дојдете овде, да си ја предизвикате среќата со нашите игри на среќа, да си уплатите лото или пак да изгребате некој инстант лоз од широката палета на инстанти на Државна лотарија. Како што кажав, ова продажно место функционира и како исплатно место, така што сите оние кои што имаат освоено добивка можат слободно тука да дојдат и да ја подигнат истата. Верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде. Така е, не заборавајте дека среќата е насекаде, затоа отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, уплатете си лото, изгребете некој инстант лоз и освојте фантастична добивка токму од нашите игри на среќа. Е, сега можеме да продолжиме со втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл започнува и Џокер извлекувањето. Сѐ е подготвено, но ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното девето коло е 776.160 денари. Фондот на добивки е 388.080 денари, а фондот за добивка со шест погодоци, поточно Џокер премијата, изнесува над 1 484 000 денари. Сѐ е подготвено, може да започне излекувањето во секој миг. Така, го имаме и првиот број, тоа е бројот 5. Да видиме кој е вториот џокер број. Запишете го бројот 3. Продолжуваме со бројот 5. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 1. И последниот број е бројот 5. 535815. 535815, вака гласи вечерашната џокер комбинација. Доколку сѐ ни е подготвено, можеме да се информираме како тука стоиме со среќата. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 8477 денари. Со три погодоци имаме 43 добивки со вредност од 1183 денари. Со два погодока имаме 431 добивка со вредност од 118 денари и со еден погодок имаме 4459 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува 1 540 000 денари. Уште еднаш ќе ја искористам приликата на самиот крај да честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно дружење. Не заборавајте дека секоја среда и секоја сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Уште едно потсетување на извлечените броеви од вечерашното коло, доколку нешто пропуштивте, за истите можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.